Петти пат Телевизија 24 поднесе барање за добивање на национална концесија до Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Во барањето се наведува дека телевизијата која досега емитува програма преку сателит е во неможност да биде достапна за сите граѓани во државата. Терестријалното емитување, како што се наведува во барањето, ќе значи можност за сите гледачи да имаат пристап до програмата на Телевизија 24. Програмскиот сервис 24 е медиум кој веќе со години известува професионално и балансирано, на што укажуваат и извештаите што агенцијата редовно ги подготвува. Утврдени се извршените мониторинзи, како и многобројните извештаи подготвени од субјекти кои вршат истражувања од областа на работењето на медиумите. Сите наши анализи укажуваат на големата доверба која ја поседуваме кај гледачите. А анализите од агенцијата која врши мерење на гледаноста на медиумите покажуваат постојан раст на нашата гледаност. Од АВМУ со одговор како сите пати досега, дали ќе се додели национална концесија или не ќе зависи од студијата која за АВМУ ќе ја изготви надворешна компанија за истражување на пазарот. Иако велат во одговорот, утврдено е дека има слободен капацитет за национална концесија преку мултиплекс. Во однос на вашето барање се утврди дека има слободни капацитети на дигитален терестријален мултиплекс. Агенцијата ќе пристапи кон изработка на студија со која ќе утврди оправданоста за објавување на јавен конкурс, а особено од аспект на потребите на публиката, која студија агенцијата е должна да ја изработи во рок од 3 месеци од денот на приемот на барањето и да ја објави на својата веб страница, за да ги утврди потребите на публиката за телевизиско емитување и за видот, односно форматот на програмскиот сервис за кој треба да се објави конкурс. Агенцијата може да спроведе јавно истражување. Во последниот одговор на барањето од Телевизија 24 за добивање на национална концесија, АВМУ, повикувајќи се на анализата направена по нарачка на надворешна агенција, наведува дека нов национален медиум може да го загрози постоењето на сегашните. Краен заклучок е дека услови на пазар кој има значаен пад и економска нестабилност, која уште повеќе се влошува како што трае здравствената криза, изгледите за одржливост на постојаните учесници на пазарот со влез на нов играч сериозно би се намалиле, а за најмалку два постојани учесници може да биде и фатално. Не постои оправданост за објавување конкурс за телевизии со претежно забавен, информативен и општ формат. Телевизија 24 емитува програма повеќе од 11 години. Ова се сите официјални барања што досега се адресирани до АВМУ за добивање на национална концесија. Сите одговори досега беа негативни.